Парите легнаа на сметките на тутунарите, нешто помалку од 3,3 милиони евра денеска се исплатени врз основ на субвенции. Вкупната државна помош за земјоделците во изминативе две години достигна повеќе од 24 милиони евра. Овие буџетски средства за тутунопроизводителите доаѓаат во период кога тие добиваат три пати повеќе за продаден килограм, за разлика од претходно. Премиерот Христијан Мицкоски потенцираше дека сега им се исплаќа по 430 и 450 денари за килограм, а пред само 5 до 6 години сумата била максимални 150 денари. Денеска се исплатени оние нешто повеќе од 2 милиарди денари субвенции кон тутунарите. Практично денеска веќе ќе ги видат средствата на своите сметки, повеќе од 15.000 тутунари кои што ги исполниле условите за да ги добијат овие субвенции. И со оваа исплата, вкупната исплата во земјоделието по основ на директни плаќања и преку програмата за поддршка на руралниот развој достигнува сума од отприлика 15 милиарди денари, откако оваа влада пред речиси две години е избрана. Согласно бројките, јасно се гледа разликата во однос на помошта која ја добиваат земјоделците во текот на минативе две години и претходно. Премиерот Христијан Мицкоски вели дека тука се гледа кој работи, а кој само прави лажна хистерија во јавноста. Ако направиме споредба на овие две години и годините 21-ва, 22-ра, 23-та, три години на претходната влада, тогаш ќе дојдеме до следниот заклучок. Во овие две години се исплатени 15 милиарди денари, вклучително и долговите од 21-ва, а претходната влада во три години, 21-ва, 22-ра и 23-та, вкупно нешто помалку од 14 милиарди. 1 милиарда помалку за три години, оваа влада 1 милиарда денари повеќе за две години. Од Министерството за финансии соопштија дека субвенциите се исплатени за произведен и продаден тутун од реколтата од 2025 година, средства наменети за повеќе од 15.000 тутунари.